Сите знаеме дека во последната деценија технологијата има огромен прогрес. Па затоа училиштето Михајло Пупин организираше денови на електротехника. Ние се поврзавме со нив за вие да можете да дознаете повеќе за тоа. Вчера зборувавме за стручното училиште Михајло Пупин. Но дали знаете дека ова училиште по пети пат го организираше настанот Денови на електротехниката? Секоја година, па и ова, учество земаат училишта од град Скопје. Овој пети пат пријавени беа 36 училишта, односно 146 ученици. Деновите на електротехниката траеа 3 дена и беа поделени во неколку етапи. Тест надпревар по физика, посета на хидроцентрала и квиз надпревар. Денови на електротехниката е манифестација посветена на младите влюбеници во природните науки. Годинешните денови на електротехниката беа специфични по тоа што на финалниот дел на надпреварот, што се одржува на сцена, каде што се појавуваат трите најдобри училишта со нивните тимови, а тимовите ги сочинуваат тројца ученици, беа задолжени и да добиваат и прашања со практичен дел. Оваа манифестација веројатно не би била толку успешна ако не се вклучени учениците на Михајло Пупин. Димитар, Ангела, Александар и Емилија беа дел од организацијата на деновите на електротехниката. Ни открија дека се запишале тука поради деновите на електротехниката што ги посетиле кога биле во основно. Оваа манифестација е супер бидејќи има многу дружења, се представува знаењата на основните училишта во делот на електротехниката секако и беше супер. Целата манифестација е одлична. Одличен настан, им дава поглед на учениците, им помага во тоа да разберат со што ќе се соочат ако сака да го изберат ова училиште, со што ќе се соочат во прва година, во втора година. Да, добре, бидејќи на овој настан младите од основното може да си го проверат като знаење, да се дружат со другите, да се запознаат. Моја гледна точка имаше доста дружба помеѓу осмовците. Организацијата мислам дека беше на едно повисоките нива. Прво беше тоа што отидовме на матка и те истражувавме, може да се каже. Јас веќе 2 години се бавам со фотографија и као аматер и со тоа сум приклучена во тој дел за фотографирање на таа манифестација. Прво место оваа година освоија учениците од основното училиште Јан Амос Коменски. Второ место основното училиште Љубен Лапе и третото место отиде во рацете на основното училиште Димитар Миладинов. Ова е доказ дека има млади кои се интересираат и кои ќе ја градат иднината на електротехниката во нашата држава. А сега ќе завршиме со мотото на оваа манифестација. Деновите на електротехниката, посветени на младите влюбеници во природните науки.